Па, после долги и напорни тренинзи, после нервози и психички и физички проблеми, јас ќе пливам од Охрид до Свети Наум, до Струга и до Охрид. Тоа се 64 километри, но јас сум подготвен на тоа. Јас сум спремен за тоа. Како течеа подготовките, каде се пливаше, како се подготвуваше? Подготовките поминува одлично. Се подготвував прво во Тино, сега и во езеро и во базенот Билјанини извори и си течат супер. Минатата година направи извонреден подвиг, на 12 години го преплива Охридското езеро, односно делницата од Свети Наум до Охрид, но овој пат ќе направиш нешто што никогаш не е направено во историјата на пливањето. Сепак се тоа 64 километри. Рече дека си подготвен за сите предизвици кои следат. Како дојде до идејата? Па, тоа е како родено во мене, тоа е во мене, тоа е тука било секогаш. Најави дека годинава твојот подвиг ќе го посветиш на лицата со ретки болести. Која е пораката која сакаш да ја испратиш со овој твој подвиг? Како и претходната година, истото ми е никогаш да не се откажувате. Ќе ви дојде денот, ќе ви дојде, значи, све ќе ви дојде по ред. Све е дел од судбината. Све е пишано. Не може да се бега од пишаното.